Креаторите на Драпај си јајцата. Нов роденденски спектакл. Драпај си петело! По повод 24 години постоење на Солза и Смеа. На 4 март, во Центар за култура Марко Цепенков Прилеп, со почеток во 19:30 часот. Шоуто кое мора да ве прсни од смеење. Драпај си петело! Ајде, туку ми фучи, оди капи се ако се капиш. Запнат ми е носо. Дојдам јас да се искапам. Абе, цел ден работам. Ајде. Цел ден работам. Па не ми виси тука, оди капи се. Па чекај, уште 5 минути има од фудбал, ќе остај ме, цел ден работам, малце да се релаксирам. Види. Ти најдов лек за хемороидите. Мора да се најде некој да ми го закачи со поголем да кутулам. Види, бе. Абе, таман сум за капење. Е, оди капи се, оди капи се. Да се искапам ја? Оди капи се, оди, мори, оди. Да. Оди капи се, ајде. Чекај, мори, кај ќе одиш? Јас ќе одам. Оре, досадна жена, бе. Се лизгат плочките, пази. О, комшија! Комшивке. Кажи. Мажот ти дома е? Ама мажот ми се капи. Влези си, комшија, леле, малце извини, јас вака што сум. Седни си, седни. Да се пресоблечев, ама. Еве, комшивке, бе. Најубата комшивка ни си во зградата. Комшија, ти дојде мажот ми да го побараш? Се тушира, тој ќе излези, ако сакаш кафе да ти направам нешто или дојди утре, дојди утре. Не, бе, ќе го почекам. Добро. Ќе го почекам, да ти кажам, со него ќе се напијам едно кафе. Добро, добро. Тебе сакам да те погледам малце. Комшија. Многу убо ти седи црвено, значи, комшивке, шо е ова, плишано е, плишано е. Поднапиен да не си малку, комшија? Не, бе, комшивке, јас убави зборови ти кажувам, ме сваќаш, не те вреѓам нешто јас, јас те фалам. Да, да, добро. Те блосојам. Комшија, ама ќе се караме, ама не ме допирај, комшија. А, види, комшивке, да збораме реално сега. Јас тебе уште ко се вселивте со мажот ти, да не ме слушни овај твојо. Е, па може да те слушни. Ти го имам фрлено окото, да ти кажам право. И лани со Летка долу ајвар ко правевте, цело време од скалите те ѕиркав. Ле, комшија, што се овие И за 1 мај ко бевме, Братиндол бев таму и таму те гледав. Комшија. И слушај. У разделя ќе љуби. Аха. Пеј, стално пеј, се слуша. Пеј, пеј. Се слуша низ овие што се цевките од парното, се слуша и до кај мене горе. Комшија. Комшија, ако те начека. Аха, ако те начека тука, комшија. Комшивке, комшивке. Значи, ти кажам, си збораме реално сега, јас тебе окото ти го фрлив. Ама Види сега. Не мора тој ништо да знае. Дај бе еднаш, слечи ми се гола да те видам и готово. Повеќе ништо не ти барам. Доста бе! Пу! Срам да ти е! А напљуни го па убо да влези. А, ми пукна петличето, шо се тие муабети бе, комшија? Е, ти пукни. Само еднаш да те видам, мене ќе ми пукни душата, не петличето, те молам. А, види. Како да ме видиш бе гола, ти болен си? Малце отвори, ама 1000 евра ќе ти дам. Како? А, тука те чека. Ќе ти дам 1000 евра да те видам еднаш гола. Ај, мажот тука. Маж, излегвај. Излегвај. Ќе го викнам мажот ми, сега ќе те здроби овде. На што ти личам јас тебе, ме нароспија? Ама, ќе ми дал тој 1000. Ништо не ти правам, значи, само ти ги давам парите, еднаш те гледам, ко да било, ко да не било, ме сфаќаш? Излегвај, бе! Не ме, немој да ме бркаш. Јас со искрени намери сум кон тебе, комшивке. Ако сакаш, ќе си одам. Али не се пропуштат 1000 евра, е така да знаеш. Ајде. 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 Не ми треба тако 1000. Комшија! Ел. А, ко да ме викна. Дојди, дојди, дојди. Колку рече ќе ми даеш? 1000 евра, бе, комшивке. 1000 евра само да ме ѕирниш? Па, број до три, барем 3 секунди, да. Да си ја запамтам сликата во главата. 1000 евра ќе ми даеш, така? Да. А, нема да ме пипаш? Не, без раце. Без раце, што сум поштен, поштен сум. Така велиш? Така. Да не ме лажеш, парите кај се? Ево ги, комшивке. Ево ги. Е, па може бе, комши? Ајде побрзо. Дури не би... Ако сакаш, држи од сега, чувај ги во тебе. Ете, да се разбериме. 3 секунди? Ајде, комшивке. Е, па, ајде, комши. Еден, два, три. Готово. Фала многу, комшивке. Поздрави го овој твојо, ќе се видиме после, ајде. Чао! Чао. У раздел ја те љубим. А, да, да. Ле, Господ, грев да не ми пише, ама најлесно заработените пари ми се овие. Маре, маре, шо, 3 секунди. Ле, ле, сама си збораш, мори? Не, бе, не, ти најдов лек, види, види. И за хемороиди, и за дустабан. Е, бе. У раздел ја те љубим. Ми остај топла вода. Абе, аман, јас со млака се капам. Види, види, ти најдов овде во здрав, ти најдов. Застани таму, слушај. Кој ѕвонеше бе на врата, слушнав некој ѕвонеше. Никој. Кај на врата ѕвонеше некој. Не бре, никој не дојде. Абе, слушнав или ми се пристори, некој ѕвонеше на врата. Кој беше? А, да, дојде овој комшијата одозгора од трети. На трети има 10 станови. Кој комшија? Абе, како да ти кажам, го заборавам името, еден бушав, еден... Јове? Е, Јове! Јове беше? Јове, Јове. И? Јове, ама му реков дека се капиш, ќе дојде утре. Како мор ќе дојде утре? Оти? Е, ти болна си во мозокот. Абе, 3 месеци тој 1000 евра ми борџи. Ајде да стигнам дома, ќе ти се јавам, па после ќе... Леле, извини, ајде, ајде, чао. Госпожа. Да викнам брза помош? Не, не. Многу би ми било мило ако ми одговорите на едно прашање што би сакал да ви го поставам. Тега бе таму пијаничиште едно. Од кога пиеш бе, од сабајле? Немој да вреѓаш, госпожа, види че како сум фин со тебе. Не пијам од сабајле, од средата. Добро, ајде, чао, бегам од работа, дома не ме гледа. Застани. Значи, сакам само едно прашање да ти поставам кратко и ако ми го одговориш, јас ќе ти бидам вечно благодарен. Шо види од ова пиењето, бе, пијаничиш? Можеш да дојдеш кај мене после на слава, слободно. Кај тебе на слава? Мои куќни пријатели. Господар. Значи, само едно прашање. Кај ми се лепат вакви, бе, бе, остај ме на мира, бе, човек. Извини, госпожа, не, како прво не сум за тебе залепен, за ѕидот сум залепен. А би сакал да ми одговорите искрено и кратко, ако може. Прашањето ми е следно. Ај види да ми кажеш колку џумки имам на глата јас? Шо? Џумки, колку џумки имам на глата? Бог да чува. Еве, една. Немој да прицка, бе, пресни ми се. Две. Ао. Чекај. Три. Еве, четири. Четири. Еве, уште една, пет имаш. Пет? Пет. Значи, уште две бандери и дома сум. Фала, госпоџа. Мрш бе. Слушај, маче. Ти знаеш јас тебе колку многу те сакам. Кога ќе те видам тебе, како да го гледам целиот свет пред мене. Ти знаеш што си за мене, маче? Ти си за мене кинеска кралица. Јас не можам да го замислам животот без тебе. Ти си ѕвезда на небото. Ти просто, јас тебе те обожавам. Кажи, ќе ти купам сѐ што сакаш. Нова бунда, чевли од Солун. И што е најважно, маче, ти ми роди два сина, кој е на студија во Варшава, другиот е на биотехнички во Битола. Ама најважното нешто, знаеш што е? Ти ги имаш најубавите и најсветлите сини очи на целиот свет. Знаеш убо да маниш, пичка ти матер.